Почитаме гледачи, аз няколко пъти им казвам дека доколко Миленко в своята емисия каже нещо лошо за, за кого и да било, той човек трябва да бъде много среќен, значи добро си работи работата, щом се нашъл на црният списък на Миленко. Еве, доживях и аз да се наявам на този црън списък и наистина съм горд. Ке го видим право тоа изява на Миленко, па по тоа аз ке имам шанси да отговорам. Значи го повикам режията да го пушти той дел от последната емисия на Миленко, къде ще той е изборува за моята маленкост. Добро, я ви посакувам на сите, особено на нив, айде ти, ние сме вече, нали? Понакай крајот отколку на почетокот, ама на нив им посакувам многу. Меѓутоа, ако земат, не совет, глупо е сега, ја ќе ви давам совет, не, него така, мислење моје, тешка професија е. Тешка е. И барам многу, многу да си инат и многу да си сам. Сам сакам да кажам да не се подпираш, ја вие кажувате дека немате спонзори спотот. Значи, да не си ова, да никој не каже, ние тогаш, не, ја ните ја платив, не, на Миленко му купивме кола, на оне му, му изградив, како што кажуваше Велија, на овој стан, на тој куќа, yeah. На ова, не, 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 не. Значи, и тоа е многу тешко. Значи, многу е лесно, ја гледам сега, има некои млади колеги по помали телевизии, до минатото, до мај, јуни, ми кажуваат дека у таа мала телевизија скопска, локална, таму спиел, таму пржел, кубасички, нешто мирисала целата телевизија, да пред некој ден уклучувам гледање с телевизијата, па машна, па овека, да чи го во сакото... Се уновчил, така кажа. Вака, амарамче, не знам што, мислиш, тоа му личи Орце Камчев, така шете се, ти не си разве. И така, добро, и па некој фаци, ова да ме готово го све и свето. Така работа не. Така, у оваа професија, најлесно се гине. Да. Одма, те, бидеќи ние сите зависиме само од тие таму што се од таа страна. На... Гледачите се најважните. Ја и ти можеш да збориме што сакаме, ти можеш да ги фалиш нив колку се, или да ги напаѓаш колку се. Нема цена, нема цена, образот нема. Тој таму, ако не те ова, ако не те познае, ништо не се, не се свршил никаква работа. Ние, тоа му го објаснувам преска, ја нема кредули, работиме за тие луѓе таму. И тие не прифаќаат или не прифаќаат. Токму така. И токму затоа е таа професија така тешка. Значи не, у таа професија не проаѓаат на долгачко време. Неверојатно, значи доживеавме Миленко Неделковски да зборува за чест и достоинство. Вау, секоја чест. Значи, јас треба да се срамам ако, ако сум немал грб и ако за да успеам, сум дошло до таа мера да спијам во телевизијата и да се хранам тука со готови сендвичи од дома што сум ги поготвил или нешто многу скромно. Значи, ја тоа треба да се срамам. Инако тој саме знае дека сите ние новинарите облеката што ја носиме, јас конкретно мојата облека е земена на реверс и мора да ја вратиме од бутикот кој што сме ја земале. Значи, се работи конкретно за бутикот Stones во Веро, кој што е мој спонзор. И сигурно во емисијата ќе видите доле и поп-ап банери кои што се мои спонзори. Така да навистина неговото винување и особено на новинарката дека сум се уновчил, нели тоа треба сите да се срамиме ако имаме добар рейтинг, ако имаме гледаност, ако имаме реклами, дека тоа треба да се срамиме, навистина не можам да разберам. Уште по повеќе тоа што Миленко Недоковски најде да кажува за чест и достоинство и за објективност, мислам тоа е невидена хипокризија и лицемерие, тој секојдневно му се упикува на премиерот у анусот, мислам дека му е некаде сега до кај желудникот, а може и у храноправот ќе се каче нагоре. Така да тој да зборува за чест и достоинство, особено па има дури мислам дека има поминато некој период и во затвор за некои проневери. Така да навистина тој да зборува за чест и достоинство и за образ и за лице и за па да дели совети. Тоа е, значи, немам зборови. Инаку